Iva sme... Što se sekiraš? Sjekaj se kaže. Iva, vidi? Budi me. Budi me. Treba da najavime ništo što ke se slučува у овој 2. јуни. Во сабот официално ќе се реотворат, така? Пуртите на музејот Дивармало. Сите детали. Да, кај Марко е програмата, меѓутоа сите детали денеска со нашите последни гости во Вистинска на Дома. И не само што има програмата, туку види ги местенцата, локациите. Да, ги разгледав. Бомбона, бомбона, каде се ќе се одлучиме, ќе видиме. Димитар Попов, Бранислав Спировски и Теодора Виклинска. Ваклинска. Ваклинска. Добре, во последен момент секогаш со презимињата. Меѓутоа, драго ни што за овој настан го добивме повикот и официјално да ја презентираме секако и оваа тема, овој настан генерално за македонската публика. Година и половина помина, ова не сме да се случи повторно. Меѓутоа, добро, ма тие не стигнуваат со работата и со активностите. Како помина првото издание и зошто сега или повторно ќе ги отвориме портите на музејот Дивармало? Па, искрено од првото издание имаме многу добри импресии, позитивни импресии, позитивен впечаток, имаше огромен број на луѓе, огромна публика, Пиша, млада публика. Пиша, многу настани, многу луѓе, да... Вие бевте така? На дел да станете, да. На дел сам. Добро, значи знаеш прилика како сме. Мина, стварно беше одлично, многу убава енергија имаше, раздвижено, млади луѓе. Не беа ни само млади луѓе, имаше... Добро, имаше настани... Различни генерации беа присутни на едно место и... Искрено, Дивармало изгледаше како еден одличен летен фестивал. Верувам, меѓутоа знаете зошто тоа е така, бидејќи сериозно и вие сте како екипа, сосема наша фреквенција и му давате на некој начин она шмек што се вели на Дивармало, иако си го има како едно од најстарите мала во Скопје на Боемското. Да. Меѓутоа, на некој начин, ова е само еден младешки убав урбан дух за Скопје. Програмата е фантастична, локациите уште подобри, па еве, Димитар, кој сака од вас, Теодора? Па може да го презентираме да го презентираме целиот концепт. Значи концептот на настанот за тие што не беа на првиот се вика музеј Дивармало затоа што правиме до некаде една симулација на музеј кој што има различни соби и секоја соба или просторија е фокусирана на еден аспект од културата. И станува збор за нашата локална македонска уметност и култура. Значи оваа година ќе бидеме присутни во 8 локации, низ Дивармало, сите се кафулиња, кафичи, од винил до круг, до нанобар и некои релативно и нови местенца кои што мислам дека ќе бидат интересни за публиката, да, затоа што не се толку. Телефонските ми спомена дека оваа година се проширува, да, се проширува со тоа што имаме внесено и некои нови активности. И значи во секоја од тие соби, кафулиња ќе има еден дел од уметноста. Например, во винил ќе има музички концерти, баш фестивалски, во круг ќе има перформанси, ќе имаме импров театар група, во нанобар има инсталација. Имаме фотографирање, ќе има графика, ќе има тетовирање. Да, значи да не ја пројме целата програма, али ќе има од се по нешто. И пак да кажам, значи сите тие се избрани уметници, артисти, македонски, али сакаме ние да го најдеме и да го промовираме најдоброто во секоја поле на уметноста. И тоа е целта на настанов до некаде еден снепшот на што моментално се случува во Македонија и што е тоа што е најдобро. Што ние кај нас на Рибор МК го споделуваме секојдневно, преку статии, преку интервјуа, и ја запознаваме публиката на тој начин. Ова е сега една можност да дојдат сите и во живо да видат кај што е вистинскиот, како изгледа, како може да го доживее. Дали сите овие млади или малку понови уметници или веќе етаблирани сами ги се пријавија или може би беше тоа се на или ваша покана, бидејќи настанот веќе до некаде и познат, како одеше процедурата? Па, некои сами си имаат пријавено, некои ги имаме ние избрано. Повеќето првично ние ги бираме, после тоа се пријавуваат самите и пак има некаква одредена селекција. Нормално. Да. Добро, иако Риборенски кажам дека сериозно остава голем печат на македонската сцена, особено на интернет просторот, верувам дека и во овие години работа веќе се поврзавте со ваши соработници, пријатели, па ти сакаат со вас да соработуваат, па веројатно и затоа сакаат поддршка поголема за настанот. Негде видов тетовирање на слепо, тоа ми остана некако во фокус. Е, тоа ќе биде хит. Да, дефинитивно хит ќе биде тоа. Еве баш денеска ќе имаме статија. Баш ќе имаме денеска, да, ќе имаме статија кај што убаво се ќе објасниме што е тоа тетовирање на слепо.
концептот е, да кажеме, познат, но прв пат кај нас во Македонија и во Скопје. Тоа го правиме заедно со Ирина Неемлес Tattoo Studio, каде што до во сабота до 17 часот ќе имаат можност да се пријават сите што сакаат да идат на, да кажеме, татуирање на слепо. Ќе биде, значи, просторот ќе се наоѓа во кантина, каде што заедно ќе биде поп-ап шопот. И идејата е, ние ќе направиме еден зид, значи веќе скоро направиме еден зидот, каде што ќе има дупки, ставаш рака. Аха, тоа е тоа. Артистот, тату артистот има негов дизајн, значи не знаеш што ќе добиеш на раката, он ти прете таважа, ја вадиш раката, улала, имаш таважа. Трајна. Трајна, трајна, нема вадење. Сериозно те таважа. Значи седиш така. Добро, барем еден куз брифинг претходно. Што сакам, што ме привлекува во животот, нешто да знаеш, да искрива. Може да пробаш да кажеш. Може ќе погодиш, може ќе погодиш. Што ќе Степана, но сепак треба да ги знаеш стилот на, да кажем, тие тројца артисти. На тие конкретни артисти, ќе имаме три. И они имат три различни стилови, ќе имат нивни дизајни, кои што се, да кажем, препознатливи за нивниот стил, така што од прилика би знаел што ќе добиеш. Аха, од како карактер на тату. Да. Дефинитивно не е за секој, а има многу за, да, има многу заинтересирани. А, да, да, и поради тоа мора да ќе биде, ќе функционира на начин на лотарија, ќе се пријавуваат луѓе пред настанот до кај 4:30, 5 саат максимум. Треба да се регистрираат и после ќе одбереме, имаме доволно капацитет со само 10 тетоважи. И така, интересно ќе биде, тоа е некој не уша. Во поглед на музичката програма, што не очекува? Кај да? Ајде, дура, зато слушна ни тебе. Да видиме до кај сите. Да. Бидејќи некако без музика, Контакт 59 повторно ќе бидат дел од Музеј Добар Мало и минатата година беа. Исто така и... Најлошо. На која локација ќе бидат? Ќе бидат во Винил. Значи, Контакт 59 се единствениот бенд што се повторува од... Од претходниот музеј. Од претходното издание, а другите три нови бендови се Рип, The Local Blue и Ставре. Ангелаков. Да. Сте размислувале за проширување можеби на настанот со тоа што да речеме Дебар Мало? Дебар Мало или конкретно во Скопје, или сега ми дојде да речеме, не знам, Битола офицерски дом, Охрид. Апсолутно, да. Нели ни треба малце поголема екипа да можеме вистински да го постигнеме тоа. Да, не е мала работа, затоа што се многу луѓе, многу локации, многу настани вбитнати во едно, многу уметници. Така што верувам дека е голем залак, меѓутоа ете да како ќе растете, претпоставувам дека ќе има и побарување страна на публиката. Да, да, да. И тоа е едно, мислам, многу сме срекни зашто го брендиравме сето ова под Дебар Мало, зашто има некој има дух. Има процедура некоја. Али по друга страна не лимитира тоа да биде Дебар Мало и често не прашаат зашто не вклучите нели надворот Дебар Мало, има у центар некои простори, има укар. Вие сте мислиме како да го решиме тоа. Наредна година. Да. Бидејќи ги реотварате портите на еднодневниот музеј Дебар Мало, што ново ќе донесе Рибор можеби следниот период? Јас кажувам дека вие сте ми масхе во дневната листа, да видам што се има ново и некако на култивиран начин ми ги презентирате сите новитети. На каков начин можеби Рибор на следниот период, кон што ќе се фокусира, што ќе апострофирате како тематики и така натаму, или ќе се земете одишка за време на летниот распуст? Не, продолжуваме да работиме стандардно преку лето. Имаме некои нови проекти кои што сакаме во септември ни е роденден и тогаш планираме друг настан. Ќе ги споделиме, да кажам, тие некои новитети во септември. Значи растете и да, за тоа што ствари летово ќе се фокусираме да ги реализираме. Не сме уште спремни, не сте подготвени. Да. Имате медиумска поддршка во секое време. Фала, ништо, се гледам оваа сабота, 2 јуни, прошетате низ Дебар Мало, во многу во голем дел од местата или локалите во оваа населба имате можност да уживате во бројни културни настани, така што се гледаме и јас и ти. Сите, со целата ваша екипа. Овој пат мора да еш, Марко. Да. Барем некаде. Особено за татуто, тоа да. Примамливо изгледа. Да, избери рака. Да. Добро ќе биде. Гајс, благодариме. Јас и Марко, ве поздравуваме, се гледаме.